Во тек е новиот оглас на Хабитат Македонија за вклучување во програмата за нови домови во населбата во Велес. Објектот кој е во фаза на градба располага со вкупно 12 домови со различна квадратура. Заинтересираните граѓани имаат можност да ги подигнат документите за аплицирање во канцеларијата која е лоцирана во самата населба. Еден од условите е семејствата да бидат економски активни, а предност во изборот добиваат младите брачни парови или пак семејства со мали деца кои во моментов живеат во објекти со неповолни услови. Овие станови се отплаќаат на 20 години, значи заемот е за 20 години. Млади семејства, семејства со мали деца, потоа, мислам, нема во тој дел нема некој ограничување. Битно е дека семејството треба да остварува некакви приходи. Друга работа која што е важна за овие станови е дека квадратурата е различна, односно има помали станови, има поголеми станови, во зависност од бројот на членови на семејството. Исто така, огласот трае до 30 ноември. Семејствата треба да дојдат, можат да ги подигнат документите, тоа се многу едноставни, два образци се во прашање и една изјава за веродостојност на податоците која што треба да ја заверат кај нотар. Програмата предвидува самите членови на семејствата чии апликации ќе бидат одобрени да се вклучат во изградбата на сопствениот дом. На тој начин тие стануваат партнер семејства и соработуваат со волонтерите од целиот свет кои помагаат во изградбата на објектите. Партнер семејствата имаат обврска да учествуваат со минимум волонтерски часови на изградба на сопствениот дом. И со тоа на некој начин правиме да тие подобро го почувствуваат домот, да се почувствуваат дека и тие придонеле за да си го изградат домот, да не биде тоа само нешто што го купиле, туку да учествуваат во креирањето на сопствениот живот понатаму. Досега се изградени четири згради во кои свој дом обезбедија 24 семејства. Истите се енергетски ефикасни и се изградени според сите стандарди. Од Хабитат Македонија велат дека соработката со локалната самоуправа е одлична и се надеваат дека таа ќе продолжи во иднина. Овие 24 семејства кои што веќе живеат овде во зградиве, мислам дека ја сватија целата приказна која што стои за целиот овој проект и се многу задоволни, имаме многу позитивни реакции од нивна страна и еве овдека можете и вие да забележите дека семејствата живеат, функционираат, секако дека има уште работи кои што треба да се направат, пред се тоа е пристапниот пат до населбата и тоа е обврска на локалната самоуправа. Од Хабитат Македонија планираат да остварат средба со заинтересираните граѓани, а истата ќе се одржи во вторник во 18 часот во салата на Општина Велес.